ЗЕЛС ги информира граѓаните дека во обштините во тек е постапка за доставување на решенијата за данок на имот и решенијата за комунална такса фирма Рина за 2022 година. Во втората половина на месец април, дел од обштините ќе спроведуваат решенија за забрана на средства во банка, блокади за неплатени решенија за 2019 година, односно за оние даночни обврзници кои 3 години не ги плакиле своите обврски, при што сите даночни обврзници кои должат по овој основ можат најдосно до 15 април да го подмират својот долг по основ на решенија за данок на имот и по основ на решенија за комунална такса фирма Рина без дополнителни трошоци. Ги повикуваме сите физички лица и правни кои го немаат пријавено својот имот на подрачјето на обштините или промените на имот, да го сторат истото во најкраток можен рок, за да ги избегнат глобите за непријавување на имотот кој согласно измените на закон за даноци на имот од јули 2021 година се движат од 3000 до 10000 евра за правни и од 50 до 500 евра за одговорните лица, додека за физичките лица глобата за непријавување, односно неподнесување даночна пријава е во висина до 250 евра, при што за истото следи соодветна прекршочна постапка. Во рамки на законските надлежности на локалната самоуправа, обштините вршат надзор и контроли врз сите физички и правни лица со цел законски правилно и навремено утврдување на данокот на имот со цел овозможување праведно и правично оданочување.